Грејењето во текот на зимскиот период ги загрижува струмичани. Поскапеа електричната енергија и природниот газ, а граѓаните велат дека има и недостаток на огревно дрво. Поради тоа не им оставаат многу можности за избор. Велат не знаат како ќе се помине долгиот студен период и колку од животниот простор ќе можат да згреат. Исклучок се граѓаните кои имаат дозвола за селска сеча. Нема, да ти кажам, чисто сам сам, ни баба им, ни фамилија. И нема дрва, нема. Купува секој година. Там што носа, сега не седим и седи, морам да купам. Века и нас, тука што не е почнало да, се купува. Да се купува. После това септембар ќе почнат. Ага. На што ќе се греете? Пак на дрва? На дрва се не. На ефтино ли ке? Што мислите? За нас се ефтино. Оте ние си береме, имам за си тука. Такво пространство, шума се имаме и си береме по крај. Од шумското стопанство Беласица велат дека има доволно огревно дрво, но препорачуваат граѓаните да не купуваат од дрвократци затоа што ќе има засилени контроли. И општините апелираат да се зголеми контролата на шумските појаси во нивните региони и да се спречи кражбата во период кога ќе биде значаен секој енергенс. За жал, за нашата општина ова е горчлив проблем. Беше дискутирано на локалниот совет за превенција за дрвократството, особено беше иницирано од колешинските водопади, таму имаше такви настани, но за жал во неколкуте изминати месеци добиваме информации дека и на огражден, за жал, има огромни количини дрва кои се сечат незаконски од диви сторители без одобрение. Затоа еве ја користам можноста јавно да апелирам. Сите знаеме дека се наоѓаме во енергетска криза, а дрвата се ограничен ресурс и белите дробови на нашето население. Да не ги злоупотребуваме, апелирам до надлежните институции да излегуваат што поредовно на терен и да не се дозволи да се уништува нашата прекрасна природа. Од подрачната единица на Македонски шуми во Струмица потврдуваат дека е зголемен интересот за купување огревно дрво. Токму поради енергетската криза, семејствата дрвото го сметаат за наисплатлив енергенс, па многумина годинава ги вратиле печките во своите домови.